Еврејската заедница синоќа го одбележа Ханука, празникот на чудото и светлината, на третиот од осумте дена колку што се слави. Молитвата се одржа во синагогата Бет Јаков, а на истата, освен членовите на заедницата, присуствуваа гости од други религиозни заедници, претставници на амбасадите во земјава, како и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и претседателот на државата Стево Пендаровски. Во дворот на заедницата се обрати претседателот на еврејската заедница Пипо Леви, кој говореше за значењето на Ханукац, а потоа заедно со Стево Пендаровски и Оливер Спасовски ги запалија свеќите на Ханукијата, специјалниот осумкраг свеќник за Ханука. Ханука е голем празник за еврејскиот народ. Ханука е празник на светлината. Потекнува уште од 168 година пред новата ера, кога сириско-грчката војска ги освојува териториите на евреите. Во тоа време кралот на грчкиот крал Амфиокс четврти Епифан наредува да во еврејските храмови се прекине еврејската богослужба, односно да почне да се слават нивните празници, да се престане со и да се велича Зевс, а да се престане со еврејските празници, да се престане со еврејските обичаи, со што се обскрнавија еврејските храмови. Еврејскиот народ, наљутен, огорчен, дига востание под водство на макабејците и евреите се собираат и после тригодишната војна ја извојуваа својата победа. Си го освојуваат назад храмот и во желба да го осветлат храмот, бараат масло во самиот храм. Но најдоа масло само за еден ден, а осветлувањето на храмот треба да трае осум дена. Они го запалија маслото и маслото, и се деси чудо, маслото траеше осум дена. Од тогаш Ханука е празник на светлината и заедништвото на еврејскиот народ. Како и многу еврејски празници, така и Ханука има свои обичаи и традиции. Вака барем објаснува Леви. Се пали Ханукија, се палат осум свеќи на Ханукија, празникот е осум дена и секој ден се пали по една свеќа. Чествувањето на празникот почнува на 18 декември, на Зајдисонце, а истиот ќе трае до 26 декември.